10 слободни места во Штипската болница за ковид-пациентите и 12 во Кочанската. Мирна ноќ за двете болници, бидејќи нема регистрирано починати лица, а моментално во двете болници хоспитализирани се 61 пациент кои имаат потреба од болничко лекување. Во Штипската болница бројот на хоспитализирани е 46, плюс 10 пациенти на дневна болница, 41 пациент се во модуларната ковид болница и 5 на кожното оделение кое функционира како ковид одел. Во последните 24 часа примени се 5 нови пациенти, а испишан е само еден. Од хоспитализираните 34 лица се со потешка клиничка слика и се на кислородна подршка, а вакцинирани се 13 пациенти. Нема регистрирано починати лица, информираше портпаролот на клиничка болница Штип Марина Шуманска. И во Кочанската болница нема драстични промени во бројот на хоспитализирани ковид пациенти. На болничко лекување се 15 лица, идентично како и вчера. Во последните 24 часа нема новопримени пациенти, ниту пак оздравени. 6 лица се на кислородна подршка, вакцинирани се само двајца со по една доза вакцина. Во последната недела дена нема регистрирано ниту едно починато лице во Кочанската болница од COVID-19, информираше директорот на болницата Александар Серафимов. Според Министерството за здравство, заклучно со вчера, во земјава се направени вкупно 1.258.133 тестирања на COVID-19. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 187.622, бројката на оздравени пациенти е 168.700, починати се 6.489 лица, а бројот на активни случаи изнесува 12.433.